Здраво, фанови, како сме, како светско, гледате ли колку е интересно? Ајде, денеска игра Хрватска. Хрватска, ќе навиваме за Хрватска. У тој повод денеска имаме еден специјалитет. Пушинице. Сега ќе видите како се спремаат. Значи, зимаме пршута, ја ставаме вака у чинија. Одозгора ставаме моцарела и врз моцарелата ставаме кајмак. И сето тоа го ролуваме. Е, така. Одозгора ставаме уште малце кајмак и ставаме една зелена маслинка, да знаете дека зелените маслинки се медитерански, далматински маслинки, морски маслинки се, значи, зелените. И тоа е у чест на Хрватска, ајде, еве, одлично, ладно предјело, за со вино, може со пиво, може со ракија, со што сакате. Тоа е Хрватска со Англија денеска, ајде да видиме да тргне светското, ова е трето едно по друго. Беа втори, беа трети, белки ќе станат и светски шампиони. Еве, тука е триондата, тука е и свирката, валвузелата, се у нивна чест. И да знаете дека маслинката од која ќе изедете, изедете ја и семката, семката ги неутрализира киселините во организамот. Плюс на тоа имаме уште еден мал специјалитет направено, ова се далматински лепчиња. Далматински лепчиња, значи на тостер ставате лепче маслиново, едра сол и малку лукоправ. Одличен шмек дава, супер, екстра, се у чест на хрватската репрезентација, само за убаво нека е денеска. Значи, битно е да не загубат, нека играат нерешено. Па ако можат да победат, ако можат лулката да ја победат Англија, секоја чест нека е. Тоа е. За крај уште што да кажем, еве, ек на кајсија, ова е кајсија, значи јадете кајсии, многу се добри за дигестивниот систем, супер помагаат, а семката внатрешно што е, помага против лоши болести. И во овие жешки денови, едно од 12 правила за долг живот, пијте што можете повеќе вода. Значи, пијте вода. Кога ќе станете, пијте вода. Пред ручек пијте вода. Пред вечера пијте вода. Пред спиење пијте вода. Нон-стоп вода да пиете. И се за убаво. Ајде. Ете оваа капа на Хајдук, како дете навивав за Хајдук, многу го сакам од Сплит, си ја земав тогаш и ајде денеска у чест на Хрватска, па да видиме до кај ќе стигнат Хрватите. Интересно светско првенство, триондата се тркала, многу голови паѓаат и така. И тоа е, значи, денеска, еве, ове пршутици, убави, интересни, далматински лепчиња, рековме за кајсијата. И уживајте, уште малце почнува лето, ќе биде жешко, секако, поради фудбалот нема спиење. Денски ќе спиеме, навечер фудбал ќе гледаме, да видиме кој ќе биде светски шампион, ќе биде многу, многу интересно до самиот крај. Поздрав и ајде за Хрватска вечерва навиваме да оствари поволен резултат. Се најубаво и имајте убаво попладне. Поздрав од кујната на мистер Брент. Продолжуваме со да бидеме у тек со светското првенство у фудбал. Ајде, поздрав и убав ден.